Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз продолжува со серијата на пресконференции со кои сакаме да го посетиме градоначалникот Талевски за сите негови лажни ветувања. Сообраќајниот хаос станува неподносливо секојдневие за граѓаните на Битола. Несредениот јавен и такси превоз, лошата хоризонтална и вертикална сигнализација, недостатокот од паркинг простор и оштетените улици се вистинската слика за неспособноста и негрижата на локалната власт предводена од ДПМН и Талевски. Посебна приказна се урбанистичкиот хаос и спората изведба и на наједноставните градежни објекти кои траат цела вечност. Не дај Боже да започнеа со некој покрупен градежен проект. И за проекти, ветени во изминативе години, со кои требаше да се подобри функционирањето на градот, останаа само празни предизборни ветувања и ефтини приказни. Во топ проектите на Талевски, со кои ја бараше поддршката од граѓаните пред локалните избори во 2009 година, беше токму и проектот за трансформација на централното градско подрачје, односно плоштадот Гоце Делчев, во пешачка зона, со изградба на подземна гаража, подземна улица и деловни објекти. Лаги кои по 4 години излегоа на виделина. Сега можеме да заклучиме дека Битола предводена од Талевски и ДПМН ја изгуби трката во модернизацијата. Дури и од многу помали и посиромашни општини кои реализираа вакви слични проекти, а богами многу покрупни, и гасифицираа општините. Каде Талевски ги потроши 200 милиони евра народни пари во овие 8 години? На Битола не и требаат ефтини приказни спаковани во луксузно печатени изданија, туку одговорна, решителна и визионерска локална самоуправа која наместо филџани ќе му донесе вистински развој на градот.